Велат дождот носи берикет, веројатно така ќе биде и ова издание на патот до успехот. Почитувани, добре дојдовте во најновото издание. За мојот денешен гостин велат дека е млад, енергичен и рационален. Тој е прв човек на фармацевската компанија Алкалоид. Приказната на Живко Мукајтов, генералниот директор на Алкалоид, во следните 50 на минути на 24 вести. Јас сум Мишко Иванов, ве поканувам да останете со нас. Господине Мукајтов, добар ден, моја почитување, како сте? Добар ден, добро дојдовте. Благодарам што прифативте да бидете дел од патот до успехот. Можам да кажам дека ми е голема чест и задоволство да бидам гостин во вашата емисија. Велам дека дождот носи берикет, јас сум повеќе од сигурен дека оваа емисија ќе биде повеќе од успешна. Па јас се надевам дека ќе биде интересна за вашите гледачи. Вашата приказна започнува од Козле. Тоа да. Е местото каде што вие практично израснате и доколку немате проблем, предлагам да отидеме по оному каде што Мукајтов практично растеше. Па јас се слагам да одиме во базата на Мукајтови. Што имаш буде? Господине Мукајтов, ова е Козле, денес општина Карпош, тогаш на времето кога вие растевте Скопје, ова е куќата каде што вие практично го поминавте најубавиот дел од вашиот живот? Дефинитивно, да. Да, јас сум роден пред 40 години во Скопје, инаку детството и малтене оној цел прв дел од животот ми е поминат тука во оваа куќа. Во оваа населба, значи, и по мене Козле дефинитивно е една прекрасна населба во која вредеше да се расте. За оваа куќа, за оваа улица или улици, практично се врзани сите детски, младешки лудори? Да, па голем дел, значи, да кажам, куќата е тука, оној дел каде што главните игри се одвива е, ој, ајде, така да крстиме, почетен дел на Козле, ако површински го гледаме, значи детство поминато со многу игри, во мало, што би рекле популарно, дали тоа беше фудбал на трева, дали фудбал на некој голчиња, тогаш и немаше толку терени по Скопје, дали тоа беше баскет, дали беше сервис, каде што со цигла се обележува по линијата на кој игравме, дали беше табла, дали шах во мало, каде што не знам, 20 играат, 20 души коментираат што би било, кога би било. Во одредени ситуации, така да едно стварно по мене прекрасно детство со прекрасни другари, дел од тие другарства можам гордо да кажам дека и денеска обстојуваат, пошто тоа се веројатно оние стартни вистински другарства од едно друго време. Така да беше стварно прекрасно да се биде во и да се расте во овој дел на Скопје. Живко Мукајтов е роден на 3. мај 1974 година во Скопје. Основно образование завршува во Основното училиште Владо Тасевски. Поради тоа што бил добар во математика, неговите другари го нарекувале Жика Дигитронче. Бев одличен ученик и првак по математика во гимназијата, раскажува Мукајтов. Како и на секој тинеджер, освен образованието, битно му било и дружењето. Сакал да излегува по трендовските скопски кафулиња. Растев под, ајде така да кажам, палката на мојот татко Трајче Мукајтов, на мојата мајка Драга Мукајтова и заедно со мојата сестра Билјана. Значи, мајка ми во тоа време беше професор по историја во Основното училиште Ленин или денешен Гоце Делчев.
и факт е дека таа професија овозможуваше да половина ден биде тука со нас, да помогне во нашето воспитување, заедно секако со мојот татко, кој од една страна беше посветен на алкалоид, на градењето на еден тој нов модерен алкалоид, но од друга страна, нормално јаше време да не воспитува и мене и мојата сестра. Основно училище завршувате во Владо Тасевски, одличен математичар, дури и неколку први награди, ако не се лажам, веројатно тоа е причината зашто Мукаетов оди во гимназијата Корчаген. Да, па дефинитивно, мислам, математиката ми лежеше и тоа беше една од стартните причини за упишување во средното училиште Раде Овчески Корчагин, кое во тоа време беше математичко-информатичко-физичко средно школо, каде што седум, колко што ја сеќавам, класа беа математички, а два беа смер физика. По мене, исто едни преубави години кога, да кажеме, првите искуства на многу полиња ги доживувате, дали е тоа прва љубов, дали се тоа првите по-јаки излегувања, дали се тоа журките кои тога се правеа, оваа куќа да може да збори би имала доста да каже, затоа што во тоа време доста од оние журки во Корчагин, па и пошироко, се правеа тука, затоа што горе имавме така еден таван, еден посебен, да кажам, дел на кој стварно се одржува многу убави настани. Во тоа време, за жал, денеска исто можам да констатирам дека многу малку се практикуваат тие домашни журки, но тоа е стварна избор на новите генерации. Господине Мукаетов, ова сакам да го прашам, бидејќи за луѓето кои што се добро финансиски ситуирани, обично кај обичниот народ се создава впечаток дека се препотентни. Јас искрено до сега не сум слушнал некој за Мукаетов да каже дека е препотентен и покрај тоа што и додека растел, па и сега е добро финансиски ситуиран. Но оно што ми е прашањето е, од каде потребата да работите по дискотеки како млад човек во скопската дискотека Текила и да продавате пуканки? Добро, тоа беа други времења каде што во текот на летото требаше да се има некој ангажман и да кажем едно лето јас се одлучив да работам таму на еден од шанковите и мислам дека тоа беше стварно еден прекрасен период, затоа што тука прво учите една хиерархија каде што се знае кој за што одговара и се знае дека во еден таков систем треба нели да го слушате тој кој е задолжен за комплетно менаџирање на шанкото. Од друга страна, факт е дека на тој начин можете да бидете популарен во тоа време, затоа што мислам дека настоа тогаш многу ни значеше. Покрај ние стандардни искачања во, нели, дали беа тоа Мейкап, Кристијан, Ани, Бони, Тајм и ред други локали Рома во тоа време, сепак беше битно и да нешто плюс се има. Добро, господине Мукаетов, зошто го правевте тоа? Предпоставам не е за да заработите пари, бидејќи, реков, не бевте лошо ситуиран финансиски. Дали е тоа семејното влијание врз вас дека она како велат мора да ги научиме децата да ги ценат парите за да не отиде се во разврт? Апсолутно така. Веројатно тоа трга и од ајде малце историја од она и од семејствата на моите двајца родители. Значи семејствата и на татко ми и на мајка ми страна историски биле едни од поимотните во она време, значи познати трговски и не само трговски фамилии, на пример до Втората светска војна, тие имале во своја собственост хотел во Кавадарци, имале производство на зејтин во тоа време, имале 50-тина дуќани, огромни површини земја и таму едноставно сите членови на семејството биле вклучени во тоа дека треба се работи. Значи, по истиот тој принцип, нас не воспитуваше мојот татко дека треба да бидеме вредни, дека треба да бидеме работливи и мојата мајка нормално, дека треба да бидеме креативни, да наоѓаме начини како да бидеме посветени на она што го работиме и кога ќе се фатиме за нешто да работиме, да стварно тоа квалитетно се работи. Така да од тој аспект, едноставно, секоја таква активност беше добре дојдена, не само значи за тоа да се обезбеди некој джапарац, туку и вон тоа да едноставно се биде меѓу луѓето, се социализираш, ствараш тука многу контакти по различни основи
и мислам дека тоа беше стварно еден убав период. За време на студирањето, Мукаетов работел истовремено и како радиоводител и маркетинг агент во Скопското радио Вокс. Па тоа беше еден интересен период за време на моето студирање, каде што работев во радио Вокс. Значи, имав во текот на неделата две емисии, кои беа така, од, ајде да кажеме, за тоа време генерацијски карактер, а надвор од тоа работев малце и како маркетинг агент за истото радио. Тоа беше една многу интересна екипа и од денешно време, да кажеме, на луѓе кои беа тамо вклучени, од Драган Павлович Ладас, преку Тони Манчевски, преку Вики Зајкова, преку Реджо Балич, преку Диджеј Цена, Диджеј Тута, Диджеј Бела, па до покојниот Ацо Конга. Една стварно интересна комбинација на луѓе и мислам дека тоа радио во тоа време беше стварно едно од двете, трите најпопуларни. Бевме во Ристичева палата, така и доста добро лоцирани, да кажеме, и мислам дека беше многу интересен период. А што коментиравте? Тоа беа повеќе, да кажеме, анализи од аспект на музика, анализи од аспект на филм, анализи од аспект на она што е трендовски во тоа време во Скопје и така. И јас и Емилија имаме по една прекрасна ќерка од предходните бракови. Јас ја имам Ања, а Емилија ја има Ива. Нашата трета ќерка се вика Кристина, ја викаме Кики, а со Емилија го имаме и 14 месечниот трајче. Како денес Мукаетов ги воспитува своите 4 деца? Па, денеска Мукаетов ги воспитува своите деца на начин на кој јас се надевам дека еден ден од нив ќе излезат едни, да кажеме, зрели личности, праведни личности, личности кои ќе бидат посветени, ќе бидат коректни личности, кои ќе имаат многу пријатели. И доколку успеам на крај, ќе бидам стварно пресреќен човек. Значи, по мене е многу важно да на крај на денот сите ние кои имаме деца, им го канализираме патот на начин на што утре тие ќе бидат едни личности кои ќе допринесуваат позитивно за системите, за општеството каде што функционира. Математиката беше пресудна за Мукаетов да продолжи на машинскиот факултет? Дефинитивно да. Инаку би сакал да кажам уште една работа за Корчагина, тоа е дека ја имавме среќата, мојата генерација, да имаме една генерација на стварно строги, авторитетни професори во тоа време во Корчагин, кои не научија многу, но и кои бара многу знаење за да таму се помине со одличен успех. Значи, тоа беа во тоа време професори институции, како што беа Душка Историја, Лепа Математика, Вера Арсова, Македонски, Ермина Биологија, мислам, една генерација на професори која тешко веројатно ќе се повтори во нашите средни училишта. Може би во тоа време доста работи кои они кон нас ги, да кажеме, правеа и налагаа, нас ни изгледа тешки и не бевме баш пресрećни, но од денешна перспектива мислам дека е тоа стварно еден многу важен момент кој ни го трасираше делот патот за понатаму. Е сега, господине Мукаетов, како се случува влезот во Алкалоид? Па искрено да ви кажам, може би од логиката на некој табуа кој важеа порано дека ако човек не е фармацевт, многу тешко може да води фармацевска компанија, мислам дека денеска тоа е апсолутно променето во светот на модерниот менеджмент. Мислам дека менеджерската логика на машински инженер ми помага многу, затоа што таа е многу по конкретна, за разлика од одредени, да кажеме, други типови на знаења кои одредени други факултети ги нудат. Така да од тој аспект мислам дека апсолутно ми е од корист. За вашите почетоци во Алкалоид, за она што Алкалоид е денес и за предизвиците, инвестициските планови за воиднина на нашиот фармацевски гигант, предлагам да отидеме во компанијата таму, да направиме дел од разговорот. Со задоволство. А еве што ќе следите во продолжениот патот до успехот? Финансиите или духовното ве прави повеќе богат? Апсолутно духовното ме прави повеќе богат. Јас живеам многу нормален живот, посветен на семејството, посветен на Алкалоид. Останете со 24.
Генералниот директор на Алкалоид, Живко Мукаетов, во патот до успехот. За него велат дека е млад и амбициозен, а тој за себе вели дека е праведен, енергичен и рационален. Живко Мукаетов дипломирал на машинскиот факултет при Универзитетот Св. Кирил и Методи во Скопје. По дипломирањето, Мукаетов се надградува и се запишува на постдипломски студии по маркетинг менеджмент, специализирана бизнес ориентирана школа за маркетинг во Лондон. Па тоа беше едно посебно искуство за мене, значи поминав 2 години во Обединетото кралство. Значи малце да бидам сам, со себе што се вика во еден голем град, во едни различни услови на живење и на функционирање, на пример таму првиот семестар имав цимер од Бангладеш со едни сосема нови, да кажам, мултикултурни начини на функционирање. И за мене беше тоа огромно искуство. Посебно земајќи во предвид што првиот семестар од 4 испити успеав да положам само еден. И тоа беше едно во старт големо разочарување за мене, но кое ми дае мотив да после тоа стегнам заби, да максимално дадам се од себе и да успеам постдипломските студии да ги завршам на време. Инаку тамо фактички ја добив дипломата постдипломска за маркетинг на Chartered Institute of Marketing, или тоа е институт на маркетинг под директно патронство на принцот Филип. По магистрирањето се враќа во Скопје и практично тогаш се случува неговиот прв професионален влез во фармацевскиот гигант Алкалоид. А господин Мукаетов, ајде малку за првото чувство кога влеговте во Алкалоид. Имавте некоја трема или? Па морам да признам дека тоа беше посебно чувство. Јас почнав да работам во септември 1999 година во компанијата, во службата за пропаганда во тоа време. Тоа беше она што, да кажеме, ми беше бекграундот од последните 2 години на студирање во Лондон. И максимално бев решен да кажеме, да покажам дека она што сум го научил треба да се примени, дека можам да бидам една додадена вредност во таа служба во тоа време и дека можам да допринесам во подобро работење на Алкалоид, посебно во тој дел на промоцијата на компанијата во тоа време. Тогаш очекувавте дека еден ден ќе застанете на начело на компанијата, дека треба да го наследите вашиот татко и дека треба да ја уште повеќе надградите? Па добро, јас сум, факт е дека сум растен во духот на Алкалоид, значи јас бев 11 годишен кога мојот татко стана генерален директор на компанијата во 1985 година и апсолутно, значи сум воспитуван во тој дух, во дружење со многу алкалоидовци, да кажеме, во живење со разните позитивни и да кажеме работи и оние други работи кои ги имало во растот на компанијата, така да од тој аспект апсолутно ја имав таа предност на, да кажеме, воспитување, ајде така да го крстам, Алкалоидово. А што, како, зашто, околу амбициите, то веројатно работиве си идат спонтано, постепено, една по една. Кој беше првиот совет од Мукаетов по стариот? Кога влеговте? Првиот совет од Мукаетов по стариот беше да ти доби шанса да работи тука, сега треба да покажеш што си учил, што си научил и треба да видиме дека она што ти е дадено како работен ангажман треба го завршиш и да таму каде што си ставен треба да се напреди работата на тој сектор и да помогнеш, да допринесеш да тоа биде така. Вие успеавте во тоа? Па, јас мислам дека успеав во тоа. Ја оправдавте неговите очекувања? Па, има интересни пикантерии. Например, ако ви кажам дека во оној момент кога бев назначен за генерален директор, имаше ситуации, ме встреќава еден колега на улица, се крсти и вика, Господа ни е на помош сега, ти ќе водиш компанијата. И од денешна перспектива, искрен да бидам, сум среќен што успеав да ги демантирам таквите, да кажам, лоши прогнозери, а од друга страна, па посебно ми е драго кога ќе ме стретнат пензионери на улица од Алкалоид или некои други луѓе кои реално мене не ме знаат лично и ќе ми придат и ќе ми кажат да беше татко ти жив, стварно ќе беше горд за тоа што го работиш. Така да тоа е за мене стварно нешто што
имам чувства спрема тоа, како што имам и спрема компанијата, и ми е драго што мислам дека се луѓето задоволни околу тоа како компанијата се развива под моја водство. Тогаш ве нервираат таквите коментари? Па го доживувате на свој начин. Сепак сите ние сме луѓе, имаме емоции, но најбитно е на крај да сето тоа од емоција преиде во мотив за уште поголема, поквалитетна работа и на крај овозможување еден раст на една компанија која прераснува во стварно еден модерен систем, веќе холдинг кој многу наликува на една мултинационална компанија. Неговиот татко, Трајче Мукаетов, кој почина пред неколку години, беше начело на Алкалоид повеќе од 19 години. Во едно од последните интервјуа кој ги даде, рече дека целиот негов живот го посветил на развојот на Алкалоид. По смртта на неговиот татко, за кој постојано зборува со пиетет и восхитување, Живко Мукаетов ја превзема улогата на председател на управниот одбор, за да во мај 2006 година стигне до позицијата генерален директор во компанијата. Сите се едногласни кога е во прашање Живко Мукаетов дека сте млад, енергичен, рационален. Сакам да ве прашам, кога вашиот татко почина, тоа беше еден момент кога вие моравте да застанете на нозе, не само заради загубата на еден родител, туку и ради оно што го оставил како аманет, тоа е Алкалоид да продолжи понатаму да се развива и доколку е можно да се надградува, се разбира со нови пазари надвор од Македонија. Ве изместили тога што од колосек тој момент, нормално е, затоа велам загуба на родител, но од друга страна мора цврсто да застанете на нозе и да велите окей, сега јас продолжувам. Тоа се веројатно два тешки момента. Првиот кога он не викна сите нас дома да ни ја каже веста дека прво ја има таа болест, и вториот момент кој нормално губењето на родител е веројатно една од најтешките работи што може да му се случи на еден човек. Но веројатно тоа ме направи, како да кажам, може би прерано зрел за некои работи, но едноставно мораше така да се земат работите во свои раце после тоа. Вие сте млад лидер со само 40 години, човек кој што води еден огромен фармацевски гигант. Затоа, какви се плановите на Алкалоид во иднина за она што Алкалоид е денес? Мислам дека може и малку да влеземе и да се стоплиме од дождот. Па мислам дека ви е добра идеја. И тамо да го продолжиме разговорот. Повеле. Господине Мукаетов, ајде малку за Алкалоид денес. И Алкалоид, како и секоја македонска компанија, го помина оној процес на приватизација. Каде е Алкалоид денеска? Алкалоид имаше среќата да помине низ, по мене, една фаза на мека транзиција. Имаше среќата да има домаќински менеджмент во 90-те години од минатиот век. Имавме една блага постепена смена на генерации. Ние денеска, ако се погледне основниот менеджмент на компанијата, имаме една комбинација на младост и искуство, која мислам дека е од голема корист за компанијата, затоа што немаше никакви радикални потреси во тој дел. Друг важен момент е правењето на оној за мене историски договор со Светска банка и Европска банка за обнова и развој и проектот, да кажеме, за влез на светските пазари, каде што во периодот меѓу 96-та и 2000-та година се изградени новите погони за производство на тврди форми, за производство на цефалоспорини.
Значи една основа која беше поставена за да може и понатаму и менеджментот кој доаѓа да со континуирани инвестиции, со континуирано инвестирање во делот на маркетинг, на настат, на засвојување на нови пазари, да може да ја надогради таа позиција и од година на година компанијата да може да се развива, да расте, да инвестира, да освојува нови и нови пазари. Тешко ли е да се одржи еден ваков гигант? Па, секако дека не е лесно, посебно што ние сме во една многу конкурентна индустрија, каде што мора да инвестирате во континуитет. Значи, ние буквално секоја година инвестираме, дали се тоа нови машини во производство, дали е тоа новиот институт за развој, кој го изградивме 2009 година. Еве за следна година, например, имаме план да градиме центар за квалитет, имаме во план ширење на магазинските простори на компанијата, инвестирање во нова опрема. Паралелно морате да ги пратите трендовите во делот на софтверите кои се користат во компанијата, во начините на работење, во менеджментот, во обуките на луѓето. Значи, ние во моментот од некаде над 1500 вработени во Македонија и надвор од неа, имаме над 200 вработени кои преку компанијата се доедуцираат, дали се тоа разни специализации, постдипломски студии, докторати, други типови обуки. Значи, едноставно, во континуитет се инвестира во сите основни сегменти за да може компанијата да расте и да се развива. Од друга страна, конкуренцијата е немилосрдна. Значи, ние се соочуваме со конкуренција, дали е тоа локално на пазарите каде што сме присутни, дали се тоа регионални или мултинационални компании, но сепак компанијата успева од година во година да расте. Значи, ние од 2005 година па навака, буквално секоја година растеме во однос на минатата. Чисто за споредба, 2005 сме имале некаде околу 53 милиони евра вкупен промет. Оваа година ќе завршиме со над 120 милиони евра. Господин Мукетов, колку вработени има денеска во Алкалоид и колкава е сумата на пари која што компанијата ја уплаќа секој месец по основ на плати и придонеси кон државата? Во Алкалоид во моментот работат над 1500 вработени, од кои некаде околу 1200 се во Македонија, над 300 се надвор. Ние имаме наши испостави во 16 фирми надвор, продаваме во моментот во над 30 пазари од светот. А што се однесува околу давачките кои одат по разни основи спрема државата, тие се над 20 милиони евра. Годишно? Годишно. По разни основи. Живко Мукаетов, кој има само 40 години, а ја води најголемата фармацевска фирма, покажа дека македонските фирми со напорна работа и со квалитет може да ги освојуваат странските пазари и да создаваат бренд. Ние сме тука во Скопје поставени на три основни локации. Значи, тука ни е производството на фармацевски производи. Онда имаме втора локација во Ѓорче Петров, каде што не е производството на козметика, делот производството на ренген филмови и раствори за диализа, делот производството на химикали и имаме посебен сегмент таму каде што производуваме цефалоспорински антибиотици. Онда имаме трет дел, тоа е билка во делот на, да кажеме, почетниот дел на аеродром општина, каде што пак ги произведуваме нашите чаеви и зачини. Тоа се трите погони тука. Надворот тоа имаме производство и во Белград, во Република Србија. Извоз, извоз и само извоз. Тоа е оно што господинот Мукетов постојано го потенцира изминате ве неколку години. Кажете ми како компанијата ја помина светската економска криза? Економската криза ја поминавме со домаќинско работење, со мерење на трошоците, да тие бидат рационални, реални, да не се залетуваме во нереални инвестиции, туку додиме чекор по чекор со еден органски раст, кој е многу важно да во континуитет се следи. И од тој аспект мислам дека успеавме и оние години на криза да успееме да и во тој период компанијата продолжи да расте и се развива. И мислам дека е тоа правата формула. Значи, да буквално се мониторира, се насочиме кон вистинските програми кои носат повратен ефект, да сето тоа се во континуитет следи, да едноставно се оди чекор по чекор, без некои нереални
екстремно капитални, да кажеме, амбиции напред. Значи, одиме полека, но сигурно, но секако со едно темпо кое ќе ги задоволи потребите на вработените, на акционерите, на менеджментот и на сите стейкхолдери кои се во некој однос со компанијата. Алколоид е компанија која што котира и на македонската берза. Во таа насока, колкава е вредноста денес на компанијата? Па, по последната цена, колку што ја знам, на македонската берза, некаде вредноста на компанијата би требало да е, значи, по цената која е на македонската берза во моментот е околу некаде над 120 милиони евра. Господине Мукаетов, имало некогаш момент кога до толку сте се извадиле од колосек, да помислите да ја продадете компанијата од една страна или во сосема друга, спротивна насока, може би размислувате како прв човек на Алколоид да купите некоја друга компанија надвор од границите на Македонија? Сметаме дека можеме да обстанеме самостојно. Компанијата расте и се развива. Компанијата е брза, флексибилна, проактивна и со самото тоа сметаме дека тоа се нејзини предности и доблести во однос на конкуренцијата. Ние во моментот имаме некаде скоро 6000 акционери и од тој аспект сметаме дека е подобро за нас да бидеме во позиција на компанија која ќе снима потенцијални наши цели, но ние не се залетуваме, значи треба да најдеме некоја компанија која стварно би била синергична со она што Алколоид во моментот го има, би се уклопила со своето позиционирање, со своето портфолио, добро во портфолиото на Алколоид, кое не е така мало, па со заеднички сили да еден поинтензивен раст се прави и во тие земји, да кажеме, од светот. Генералниот директор на Алколоид Живко Мукаетов неодамна стана член и на Светското елитно друштво на млади глобални лидери, чија главна цел е со заеднички напори да го направат светот подобро место за живење. Од илјадници номинации, годинова во елитното друштво успеа да влезат само 214 личности од 66 земји од 7 континенти, од кои 46 се од Европа. Господине Мукаетов, ајде малку за бизнис климата во Македонија. Земјава поминан из разни премрежја, што транзицијски, што предизвикани од светската економска криза. Како Алколоид ја цени или како вие како прв човек на Алколоид ја цените моментално деловната клима во земјава? Особено што има многу информации за и околу долгови на државата кон компаниите, вие не сте од тие кои што се засегнати, бидејќи не сте градешна компанија. Па, мислам дека македонското стопанство во изминатиот период се покажа како доста жилаво и дека сепак наоѓа начини како да функционира. Мене ми е драго што економијата како тема се повеќе станува доминантна во одредени сегменти на функционирање и во делот на, значи, владата и во делот на бизнис заедницата. Се трудиме сите ние да бараме заеднички решенија кои ќе овозможуваат прогрес, раст, градење на поконкурентни системи кои би биле конкурентни и надвор, не само тука. Така да од тој аспект мислам дека потенцијал има, дека треба позитивно да гледаме кон работите, дека треба сите уште повеќе да ги засукаме ракавите и дека секој во својот делокруг на функционирање на системите со кои во кои функционираме треба да стварно се посветиме како да кажеме се избориме за подобри резултати, да едни со други онаму каде што може си помагаме нормално во рамките на дозволеното и сето тоа на крај да кажеме доведе со еден континуиран реален раст на македонската економија. Генералниот директор на Алколоид Живко Мукаетов е дел и од бордот на директори на Македонија 2025. Мукаетов вели дека членството во бордот е чест за него. Како дел од активностите кои еве јас ги имам како прв човек на компанијата Алколоид и мојот ангажман во организацијата Македонија 2025, каде што се ние заедно со диаспората, со
представници на диаспората кои се сериозно етаблирани во северноамериканскиот и во светскиот бизнис, како што се Майк Зафировски, Джон Битов и дел други, се трудиме да направиме мост, да најдеме начин, како и во делот на извозот, како и во делот на едукацијата, би можеле да се најдат форми на синергија меѓу бизнисите во Македонија, бизнисите надвор и одредени потези кои би се и на институционално ниво носеле, за да сето тоа на крај, да кажеме, донесе еден екстра резултат. Исто и моето членување во организацијата Сами 100 е со една таква намера, значи таму пак имаме умрежување и барање синергии на регионалните играчи, значи барање на форми во одредени бизнес сектори, каде што би можеле заеднички да одредени балкански производители, например, кои не се така големи надвор, но заедно би биле многу по-конкурентни, бараат синергии на функционирање. Значи, ако е некој некаде по-добар, да му возможи простор географски и на другиот да уз него таму влезе, и обратно, заеднички ноу-хау, заеднички може би потенцијален развој, значи се се тоа форми каде што би се барале модулите за поголема конкурентност. Генералниот директор на Алкалоид, Живко Мукаетов, е добитник на многу награди. Како тој, така и компанијата. Наградата Југоисточна Европа личност за 2014-та, што се доделува во рамки на фестивалот на кинематографиите од Југоисточна Европа во Париз. Значено место во биографијата на Живко Мукаетов е и фондацијата Трајчи Мукаетов, основана за да се продолжи делото на неговиот татко. Фондацијата постои веќе 8 година и работи на подражување проекти од сферата на фармацијата, медицината и науката. И досега се стипендирани 304 студенти. Се стипендираат оние студенти кои имаат висок просек и социјална потреба, а по дипломирањето, оние што ќе ги поминат успешно студиите и тестирањата во Алкалоид се вработуваат во компанијата. Господине Мукаетов, ајде малку и за она што е Алкалоид надвор од Македонија. Како се пробивавте на пазарите? Во Русија, во Србија, дополнете ме каде уште? Значи, секој пазар е специфика за себе. Ние доаѓаме од, да кажеме, земја со 2 милиони жители, што може би во старт представува хендикеп од аспект на волумени и мал домашен пазар, но тоа, од друга страна, пак ни го трасира патот за еден многу поагресивен настап на надворешните пазари, ако во моментот функционира на повеќе од 30 пазари надвор од Македонија. Нашиот прв приоритет е регионот во секој случај, но надвор од него веќе сериозно се позиционираме во земјите од Европската Унија. Оваа година веќе имаме сериозни растови во една Шпанија, во една Словачка, во една Чешка, на дел други пазари од Европска Унија. Од друга страна, ги имаме првите пласмани оваа година во Грузија, во Туркменистан, во Азербеджан. Така да, значи, приоритетот е да регионот на прво место, да Европска Унија веројатно на второ место и да Русија со бившиот Советски Сојуз и Соединените Американски држави, каде сме посебно добро позиционирани со нашите органски чаеви, оваа година некаде ќе завршиме со над 60% раст на нашиот извоз на органски чаеви во Америка, се ударните, да кажам, региони каде што сакаме да го позиционираме нашиот бизнес. Сумирано, колкав е извозот на Алкалоид во вкупна вредност на пари, се разбира? Значи, оваа година ние очекуваме да завршиме со консолидиран извоз од над 70 милиони евра. Лекови, чаеви, козметика, хемиски производи. Тоа во вкупниот извоз, колку би било процентално вкупниот македонски извоз? Па, во вкупниот македонски извоз сега не знам со, да кажам, новите неколку инвеститори во слободните зони кои реално радикално го качија извозот, но ние со таа бројка сме некаде во првите 10 извозници во Македонија и сме, предпоставам веројатно, се уште
не знам, Johnson Matic како би се третирал, но единствената компанија која извезува производи со додадена вредност во првите 10 македонски извозници. Господин Мукетов, сакам да ве прашам и за она што несомнено изминатиот период на глобално ниво, на светско ниво, постојано ја може би тишти јавноста. Кога станува збор за фармација, фармацевска индустрија, луѓето веќе зборуваат за фармацевска мафија. Дали на вистина е така, ќе побарам од вас став по однос на ова прашање од муавети дека лекови се измислени буквално за секоја болест, меѓутоа намерно не се пуштаат во продажба за да остане висока цената, или се измислуваат болести од како претходно ќе се најде лек? Па, факт што мене ме загрижува многу повеќе е фактот што за жал во светот имаме присуство се поголемо на фалсификувани лекови, кои со новите технологии се повеќе присутни во светот и е нешто со кое веројатно ќе треба да сериозно се фатат Министерствата за здравство во сите земји да се вадат, посебно регулаторните, да кажеме, тела, затоа што, колку што мене ми е познато, енормно расте производството на фалсификувани лекови во светот, кои доаѓаат од разни страни на светот. Преку интернет продажбите е многу потешко може да се следат и да се контролираат. И затоа мислам дека регулаторните тела треба многу поголема контрола да спроведуваат на она што влегува од аспект на квалитет на лековите во земјите. Името на Живко Мукетов постојано се наоѓа и на листата на Forbes за најбогатите луѓе во регионот. Листата на Forbes за најбогатите луѓе на Балканот е составена врз основа на јавните податоци за вредноста на акциите кои тие ги поседуваат во фирмите што котираат на берза. Компанијата секоја година бележи пораст на приходите, а незините акции се едни од најатрактивните на македонската берза. Инаку, според богатството, македонските бизнисмени се далеку зад милионерите од регионот. Финансиите или духовното ве прави повеќе богат? Апсолутно духовното ме прави повеќе богат. Јас живеам многу нормален живот, посветен на семејството, посветен на алкалоид, посветен на спортот, на ракометот, и од тој аспект тука не би имал дилема. Е, сега, бидејќи ви одземав повеќе време, чинам дека ногите и слободно време за семејството, за децата кои што може би се жртва на тоа што не можат често да видат покрај својот родител или покрај својата сопруга, затоа што Мукетов постојано е или на работа, или надвор од Македонија, секако по работа. Предлагам да отидеме во вашиот дом, да видиме како изгледа делот дружбата со семејството. Апсолутно, да. Они се мој прв приоритет. Трајче, ова е мама, ова сум ја, ова си ти, ова е Ива, ова е Ања. Се заблагодарам на семејството за огромната поддршка која ми ја даваат, да кажем, цело време. Факт е дека јас во денот некаде минувам 10 сати сум активен на работа. Факт е дека патувам дел доста стотина дена во текот на годината, но без разлика на све, кога ќе дојдете дома, кога ќе видите таа енергија, таа љубов, мислам дека е тоа она што ве прави најсреќен. И е факт дека, мислам, семејството е она кое е клучот, базата за да еден човек биде успешен. И од тој аспект стварно уживам со нив. Посебно земајќи во предвид дека секој од децата има некоја своја посебна приказка. Значи, имаме од најголемата, која е прва година на факултет, преку најголемата моја ќерка, која е, да кажеме, во крајните години на основното образование и веќе полека влегува во оние години на пубертет, преку Кики со незините згоди и незгоди како прволаче во основното училиште, и Трајче кој, нели, со годинка и два месеца, да кажеме, е четвртиот и најмлад член во тој детски дел на семејството и со кој обично ги правиме работите кои
неговата мајка баш и не ни ги дозволува, но ние се трудиме да ги правиме во незино отсутство или да не примети она дека ги правиме. Така да заедно едно стварно можам да кажам семејство кое така зрачи со меѓусебна љубов. Па мислам дека се и така. Ние си имаме сите свои наши тајни. Во биографијата на Живко Мукаетов, значајно место зазема и спортот. Во моментот тој ја извршува функцијата председател на ракометната федерација на Македонија. Мукаетов активен и во спортот, председател на ракометната федерација, активен алкалоид кога станува збор за шахот. Значи алкалоид со години бил дел од, да кажеме, тој систем на функционирање како обществено одговорна компанија. Еден од сегментите кои се трудиме најмногу да, да кажеме, го пратиме е спортот, затоа што цениме дека преку него праќаме пораки до младите генерации да се бават со спорт, да едноставно колку можеме ги тргнеме од едни други пороци кои за жал се присутни. Од тој аспект ние сме вклучени интензивно во активностите на ракометната федерација на Македонија и во делот, значи, на формирање на школи за ракомет и во делот на анимирање со идеја што повеќе да биде масовен тој спорт и во делот на пратење на активностите на ракометните, да кажеме, клубови и секој на ракометните наши репрезентации да бидат што по-конкурентни на тргувањата каде што учествуваат. Како алкалоид, пак од друга страна, веќе над 30 години имаме свој шаховски клуб, имаме регионални шаховски школи и сметаме дека е тоа стварно една прекрасна вештина, еден прекрасен спорт, кој ги отвара вијугите на луѓето и од тој аспект се трудиме да и понатаму го помагаме развивањето и на тој спорт во Република Македонија. Како председател на ракометната федерација, знаете што се случува во Металург, нашиот ракометен актуелен шампион? Па, ние се трудиме колку може да бидеме информирани, се трудиме да бидеме максимално конструктивни, се надеваме дека полека тензијата таму легнува и дека на крај на денот нема да настрада македонскиот ракомет толку колку што некои, да кажеме, луѓе предвидуваат. Факт е дека она што Металург и Вардар го правеа до сега беше стварно позитивно и со тоа, да кажам, инвестирање во млади категории и со градење на екипи кои влегоа дури во топ 8 во Европа и се надеваме дека овие немили сцени ќе ги остават за себе, зад себе, ај да кажам, условно страните во проблемите таму и дека сите ние и они таму имаме заедничка цела, тоа е развој на ракометот, подобри резултати и поголема масовност. Женската ракометна репрезентација е на малку пониско ниво, кога е во прашање или во споредба со машката сениорска ракометна репрезентација. Немаме никакви шанси кога станува збор за жените, за пласман на големо надпреварување, веќе подолг период, но затоа кога се мажите во прашање, ни доаѓа светското првенство во Катар, кои се очекувањите на председателот на ракометната федерација? Нашата цел за Катар е јасна, тоа е пласман во четвртфинале на светското првенство најмалку и пласман во квалификациите за Олимписките игри. Доколку сме сплотени заедно, доколку здравствениот билтен е добар на играчите, мислам дека направивме една доста содржајна програма и дека доколку тие коцки бидат како што треба поставени, имаме реални шанси да успееме да влеземе во четвртфиналето на светското првенство. Покрај тоа што управува со компанија која што е рамодуромо со светските фармацевски гиганти и се бори еднакво со нив за освојување на светскиот пазар, овој млад човек е и одличен дипломат. И од сите активности што господинот Мукаетов ги има е и почесен конзул на Кралството Данска во Република Македонија. Да, јас сум почесен конзул на Кралството Данска од 2007 година. За мене е тоа една голема чест, но и голема обрска. Тоа е една сериозна држава, добро организирана држава, држава која е голем пријател на Република Македонија и се труда максимално да направам мост меѓу двете држави, посебно во делот на економска соработка и тука апсолутно нема да отстапувам од тоа. Посебно ми е драго што во разговорите со нашето Министерство за надворешни работи
се потенцира дека веројатно конзулатот на Кралство Данска во Македонија може би еден од најактивните, ако не и најактивниот во Република Македонија. Во мојот мандат досега три пати предававме акредитиви со новите амбасадори кај председателите на нашата држава и максимално ќе се посветам и ќе се трудам да уште повеќе допринесам на соработката меѓу двете држави. Живко Мукаетов, прв човек на фармацевскиот гигант Алкалоид, ми беше навистина задоволство што одвоивте време и што прифативте да видите делот патот до успехот. Ви посакувам многу успех и во животот и во кариерата понатаму. Благодарам на поканата и вас ви посакувам се најубо. Благодарам. Ова беше приказната, импресивната приказна на генералниот директор на Алкалоид Живко Мукаетов. Вам почитувани ви благодарам на вниманието. Ве поканувам повторно на дружење следната сабота во истото време. Довидување.